Здраво, дечки! Што туку го одржавме првиот национален средношколски самит, на кој што дојдоа средношколци од речиси сите градови во државата. Добивме многу предлог решенија, истите ќе бидат дел од декларацијата за средношколци. Истата таа декларација ќе биде пратена до сите релевантни институции за образованието и се надеваме дека истата ќе го постигне ефектот кој што го посакуваме. Би сакала да се заблагодарам на сите што дојдовте, на сите кои што не поддржавте и за признанието кое што ни го дадоа вице-премиерката Славица Грковска, пратениците од Клубот за младински прашања и политики, УНИЦЕФ, Владо Караев од Здружението Рубикон и сите останати кои што присуствувавте на Националниот средношколски самит. Бидете во чекор со генерацијата и се гледаме на следен настан. По одржувањето на првиот национален средношколски самит, на кој разменивме ставови, мислења и предлог решенија за подобрување на моменталниот образовен систем, ги прашавме средношколците: зошто поддржувате средношколско учество и демократија? Јас сум за ученичка демократија, бидејќи сакам да учам во средина која ги уважува моите ставови и мислења. Здраво на сите, јас сум Ива Трпески и доаѓам од Кичево, од Средното општинско училиште Мирко Милевски. Сметам дека во средношколските денови веќе сите ние сме зрели и свесни лица. Тогаш сериозно ја сваќаме демократијата без да ја злоупотребуваме. И затоа во иднина ги користиме нејзините придобивки, но и секако очекуваме дека ќе ја наградуваме од наша страна. Се залагам за ученичко учество, бидејќи тоа е катализатор во промените на образовниот систем. Јас сум Лука Иванов, учам во Средното училиште на град Скопје Раде Јовчевски Корчагин и сметам дека треба да се чуе средношколскиот глас за да се даде придонес на училишната демократија и да се чуе ехото на знаењето. Здраво, јас сум Сања Апостоловиќ и учам во Средното училиште на град Скопје Рада Јовчевски Корчагин. И јас се залагам за средношколско учество, бидејќи сакам да бидам активен учесник во образовниот систем и да бидам дел од генерацијата која ќе поттикне подобрување. Поддржувам ученичко учество и демократија, бидејќи сакам да се чувствувам поврзана со средината која што ме опколува секојдневно. Сметам дека училишната демократија и училишното учество се важни за учениците за да можат да ги разберат суштината, да разберат на демократијата и што значи влијанието на нивниот збор. Здраво, јас сум Сара Тошева, учам во Американска гимназија Скопје. Сметам дека средношколското учество е од огромно значење за изразување на нашите колективни проблеми, како и за пронаоѓање и изнаоѓање за решенија на истите. Здраво, јас сум Драгана и средношколското учење според мене е од клучно значење поради тоа што ние сме двигатели на нашата иднина, нашето минато и нашата сегашност. Доколку средношколците се повклучени во нештата кои што се случуваат, тоа значи дека ние ќе имаме многу подобра иднина него ли генерациите кои што порано биле. Затоа средношколската демократија е исто така многу битна, поради тоа што доколку имаме демократија, ќе имаме подобри, позадоволни, а со тоа и поуспешна младина.